Викендов што следува на целата територија на Република Македонија се очекуваат врнежи од снег, а во западните делови снежна покривка од над 50 сантиметри. Температурите во утринските часови ќе се симнат и до -15 степени. На денешната итна седница на Републичкиот кризен штаб во координација со министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски беше заклучено дека Македонија е подготвена да се справи со очекуваните врнежи од снег и ниските температури. Центарот за управување со кризи е во постојана координација со сите субјекти на системот за управување со кризи. Постојано ја следи состојбата и известени се сите градоначалници за ваквата временска прогноза од наша страна. Да ги потсетиме уште еднаш граѓаните да го користат бесплатниот телефонски број за итни повици, доколку наидат на проблеми во врска со проблеми од снегот, да го користат телефонскиот број за итни повици 195 на Центарот за управување со кризи, како и апел до возачите да го користат и телефонскиот број на Автомотор сојузот 155. Екипите на Македонија пат се на лице место, дека ќе бидат овие денови уште појачани. Во викендот моменталната ситуација на патиштата е проодна, значи немаме негдека застои и проблеми. Врнежи од снег има поготово во планинските превои, во Стража, Маврово и Пресека. Во горниот дел исто така има обилни врнежи од снег на Попова шапка, но екипите на Македонија пат се таму и до сега немаме никаков проблем. Се надевам дека и овие денови ќе бидат будни и будно ќе ја пратиме ситуацијата. А околу интензитетот на сообраќај ќе ги замолам сите учесници на сообраќај да бидат внимателни и да се придржуваат кон условите на патот и да имаат секако зимската опрема, поготово тешките товарни возила. Според прогнозите од ДУХМР, од следната недела се очекува стабилно време со ниски температури во целата земја.